Добро вечер, добродојдовте во 10-тото коло од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Да се надеваме дека оваа среда ќе биде доволно среќна да ни го донесе новиот Лото милионер. Вечерва, драги мои, нашата седумка ќе изнесува над 72 милиони 900 илјади денари, односно над 1 милион 185 илјади евра. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување лото ливчиња, а јас за тоа време ќе ги поздравам членовите на комисијата кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте. Господја Билјана вечерва е претседател. Билјана, дали е сѐ во најдобар ред, дали можеме да го стартуваме ова 10-то коло по ред? Ти благодарам, Маријана. Сѐ е подготвено и оваа вечер. Може да го започнеме ова вечерашно 10-то коло и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Се надеваме на седумка вредна над 72 милиони 900 илјади денари и Џокер премија во износ од над 1 милион денари. Па можеме да започнеме со ред. Да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 5 милиони 632 илјади 680 денари. Има одиграно 187 756 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 816 илјади 340 денари и фондот за седумка 72 милиони 890 илјади денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Ајде, извлекувањето започнува, уште еднаш среќно на сите. Го имаме и првиот вечерашен лото број, а тоа е бројот 28. Заокружете го бројот 28. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Да видиме како ќе продолжиме. Следниот извлечен лото број е бројот 11. Го извлековме бројот 11. 28 и 11, тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен лото број. Следниот извлечен број е бројот 7. Заокружете го бројот 7. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка вечерва изнесува над 72 милиони 800 илјади денари. 24. Го извлековме бројот 24. Заокружете го бројот 24. Овој број ни донесе над 100 четворки. Четворката изнесува 300 денари. На ред е следниот удачен број, да видиме каква промена ќе направи во однос на добивките. Петиот вечерашен број е бројот 4. Заокружете го бројот 4. Овој број ни донесе над 650 четворки, многу добивки со пет погодоци, 12 петки сега за сега. Веројатно следниот удачен број ќе направи некоја промена во однос на добивките, а нашиот шести број е бројот 29. Го извлековме бројот 29. Овој број не носи многу петки, многу четворки, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци, а тоа значи дека ја пропуштаме можноста за освојувањето на нашата најголема премија, но се надеваме на шестка. Последниот извлечен број е бројот 31, често извлекуван број во Лото 7, доколку следите статистика. 31 ни донесе четири шестки, многу петки и многу добивки со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 28, 11, 7, 24, 4, 29 и бројот 31. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 4, 7, 11, 24, 28, 29 и бројот 31. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва немаме седумка, за жал, но со шест погодоци имаме четири добивки со вредност од 142 646 денари. Со пет погодоци имаме 185 добивки со вредност од 2056 денари и со четири погодоци имаме 3048 добивки со вредност од 300 денари. А веќе во следното коло нашата премија ќе изнесува над 73 милиони 400 илјади денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно лото извлекување. А сакам да ве потсетам и на нашиот Juicy Cash Jackpot, кој што моментално достигна вредност од над 11 милиони 600 илјади денари. Пробајте си ја среќата токму на megawin.mk. Е, сега кога сме кај Megawin, во тек е и нашиот караван на Megawin, на Државна лотарија. Сите ново регистрирани корисници ќе имаат можност да го завртат тркалото на среќата и притоа да си освојат подароци, а на самите промотивни активности ве очекуваат и дополнителни изненадувања. Следните локации се 6 февруари во Велес пред театарот од 12 часот па се до 16 часот и 7 февруари во Кичево на градскиот плоштад. Промоцијата ќе започне од 11 часот, а ќе трае до 15 часот. Па повелете. А сега следува анкета поврзана со Инстант лотаријата на Државна лотарија, која што ја спроведовме во Пробиштип, па ајде да ја проследиме токму во овој момент. Пробиштип е омиленото место на среќата и добивките кои одат заедно со Државна лотарија. Овде инстант добивките веќе донеле премија од по половина милион денари, а галантни биле лозовите од Мега милионер и Златна рипка и други добивки од Инстант лотарија на Државна лотарија. Дали гребете инстант лозови од Државна лотарија? Да. Да, да, па ајде, трафикот е тука. Значи гребете? Гребете. Па гребам, значи, инстант лозови. Да, и тоа. Омилена ми е Милионер. Најомилен лоз ми е Дијамант. Најомилен инстант лото ми е Милионер. Милионер имам гребено и она Калинка што е, да. Играјте одговорно. Игрите за среќа не се наменети за лица под 18 години. Играјте одговорно, се разбира. Не заборавајте дека среќата е насекаде со Државна лотарија. Тркнете до најблиското продажно место, одберете го вашиот среќен инстант лоз. Можеби токму вие ќе станете добитник на некоја фантастична премија од Инстант лотаријата. Ве очекуваат навистина феноменални добивки токму од нашите инстанти. Но не заборавајте и на играта Лото 7, се разбира. Знаете дека само седум среќни броеви ве делат до освојувањето на нашата најголема премија во Македонија. Веќе во следното коло ве очекува седумка вредна над 73 милиони денари. Така што доволно причини за да ги уплатите своите седум среќни броеви и да бидете во игра. Е, сега стигнавме и до нашата втора игра Џокер. На самиот почеток ви напоменав дека нашата Џокер премија изнесува над 1 милион денари, па веднаш после џинглот ќе дознаеме за колкава сума се бориме токму оваа вечер. Можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 697.350 денари. Фондот на добивки е 348.675 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1.127.000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви и што ќе ни донесат истите. Дали можеби ќе славиме за Џокер премијата? Како велат, со среќата никогаш не се знае. Ова е нашата среќна Џокер комбинација. Првиот број е бројот 8. Запишете го бројот 8. Потоа запишете 1, па 0, запишете го бројот 1. Претпоследниот број на Џокерот е бројот 1. И последниот број е бројот 7. Ова е комбинацијата. 810117. 810117. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Што сме направиле тука? Што вели извештајот? Со четири погодоци имаме седум добивки со вредност од 6654 денари. Со три погодоци имаме 42 добивки со вредност од 1109 денари. Со два погодока имаме 436 добивки со вредност од 107 денари и со еден погодок 3860 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува 1.178.000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Верувајте во среќата и не заборавајте дека среќата е насекаде со Државна лотарија. Уште едно потсетување на извлечените броеви од вечерашното лото издание. Бидете со нас идниот пат во исто време на Канал 5. Чао, чао!